Продолжува поддршката за ИПАРД програмата, преку која се развива домашната економија и се отвараат нови работни места. Дека со престанокот на вонредната состојба, веќе од вчера продолжија да течат сите рокови на претходните отворени повици по ИПАРД 2 програмата, а за кои владата на Република Северна Македонија во април преку уредба ги стави во мирување заради пандемијата со ковид-19. Ова значи дека од овој момент продолжува да течи процесот за поднесување на апликации за мерка 1, инвестиции во материјални средства на земјоделските стопанства од ИПАРД 2 програмата и новиот продолжен краен рок за доставување на апликациите за мерка 1 е до 3 август 2020. Преку мерката диверзификација на фарми и развој на мали бизниси, го развиваме најмоќниот дел од економијата, а тоа се малите и средните претпријатија, кои се двигатели на домашната економија.